Здраво, мои пеперутки! Одамна не сме се виделе, но како што во животот за сѐ си има свој момент, така дојде и моментот на моето ново видео под наслов „Уживајте го сегашниот момент“. Кога секој од нас би го уживал моментот на своето живеење и обкружување и воедно секојдневно би му обрнувал внимание, верувајте, секој од нас би си ја достигнал својата душевна мир и благосостојба. Многу е едноставно и секој од нас може тоа да го прави во текот на секојдневниот ден. Како прво, наутро кога ќе станете и кога ќе си ја подготвите вашата омилена храна, тоа е доручек, па попатно го надополните со вашето омилено кафе или топло чоколадо, вие уживате во моментот на вкусот и миризбата што ги испуштаат тие благодети. Тогаш замижувате, се отпуштате, ги чувствувате вашите мускули, а воедно и уживате во тоа задоволство што сте си го направиле. Следен момент во кој што можете да уживате е моментот на подготовка кон вашето работно место. Го одбирате вашето парче облека, кое што ве опишува токму вас според вашите карактерни особини. Обрнувате внимание кои работни задачи ги имате во текот на денот, дали се формални деловни состаноци или едноставно полежерно, поедноставно, понеформално. И тогаш ги облекувате тие парчиња облека кои што предизвикуваат кај вас љубов и топлина. Следен момент е моментот на уживање на патот кон вашето работно место. Не е битно со што ќе патувате, многу е битно што забележувате по патот на вашето патување. Дали ги забележувате дрвјата со златните есенски листови или ги забележувате голапчињата кои во пар или во група летаат и непрекинато бараат храна за да го преживеат тој ден. Можеби на моменти ќе чувствувате тага и желба како да им помогнете, но одеднаш тие прелетуваат преку вашата глава и ви се заблагодаруваат за моментот на помисла кон нив. Следен момент доаѓа моментот на работното место и уживањето во идеите со вашите колеги и размената и разрешувањето на сите дилеми што во текот на тие работни задачи ви се случуваат. Кога завршува работниот ден, веќе се наближувате кон најубавите моменти, а тоа се моментите на полнењето на душата со љубов со вашите најмили. Завршува и денот, а со тоа и доаѓа моментот на отпуштање во вашата омилена песна, или пак да медитирате, не знам, едноставно уживате во запишување на благодарностите поврзани со моментите кои што ги поминавте во овој денешен ден. Кога секој од нас би ја практикувал оваа техника на секојдневно уживање на моментите од денешниот ден, не би имале време да ги носиме багажите од минатото и не би имале време да размислуваме за иднината. Едноставно би уживале во секој момент од денешниот ден, како што сега ја уживав токму со вас овој момент. Ви благодарам за вниманието и уживајте во секој момент, како што денеска тоа го направивме заедно, и се гледаме во следното мое наредно видео со нов момент на уживање. Ве сакам, се гледаме. Чао!